По прекинувањето на производството на купето од Ц класата и престојното привремено заклучување на фабриката на Polestar 1, има само неколку конкуренти во Гран Туризмо класата со две врати. Тука спаѓаат BMW серија 8 и Lexus LC, но оваа форма продолжува да ги мотивира дизајнерите. Корејската луксузна марка Genesis покажа како може да изгледа новото купе од луксузната класа преку елегантната издолжена контура на студијата наречена X концепт. Класично пропорционалното мускулесто тело со две врати се базира на архитектура на електрично возило. Елегантно дизајнираниот интериер има четири седишта кои се пресвлечени во различни бои и имаат систем за безбедносни ремени со четири точки. Кокпитот е ориентиран кон возачот, додека кожениот волан со два крака ги содржи повеќето команди за инфозабавниот систем. Концептот Genesis X дава јасни индикации за сегашната и идната линија на дизајн на марката, која исто така ќе се појави премиерно во Европа годинава, кога треба да бидат лансирани спортските лимузини G70, луксузниот седан G80 и моделите GV70 и GV80 како спортско корисно возило.